Sasha Zirka postade ministarka. Dato! Dato! Zima! Maje! Zima! Šta se desilo? Naša Živka ministar! Boga mi, naša Živka postade ministarka. Министерските костими веќе одамна им се спремни. Сега е време да ги засукаат ракавите и да тргнат кон долгонајавуваните победи со крупни чекори. Додуша на некој може би ќе им се веќе тесни, оти во меѓувреме додека се формира новата влада, тие одмара под сенка или се ладеа под клима, па веројатно скроениот костум по нивни терк. Некаде може жаргонски речено да не пасува, а на тоа ги предупреди и мандатарот. Привилегиите кои што ги носат позициите, костумите и вратоврските не треба да ги направат различни луѓе, сите оние кои што ќе ја добијат привилегијата да му служат на народот и да бидат дел од институциите од едната влада. Тоа треба да е мотив и инспирација да работат за истите. О, Боже, ко би то рекао? Отишо јутрос од куќа ко обичан човек, а враќа се министар. Чекајте, децо, стани. Министре мој. Сепак, некаде може и ќе бидат широки. За оние кои во меѓувреме, додека чекаа функција, се ставиле на македонски режим на исхрана, така наречен гладување. А реалноста е тешка и мачна за мене. Додека некој ужива во прва класа авионски против прекуокеански летови и во супер луксузни хотели. А јас секојдневно живеам во реалноста каде што 600.000 мои сограѓани живеат со 150 денари на ден. Многу гладни стомаци, затоа и повеќе министерства. Сепак, додека едните се понесени од славата, оние другите се помирија со судбината. Сакале или не, мора да ја заменат министерската со пратеничката фотеља, но кој знае, вистината е... Како шиво, ќе боде, лево, десно, напред, надалин, на крајот ќе испива. И може пак ќе се сврти во корист на оние кои сега веќе се опозиција или подзаборавени. А ви... Што се ви церекате мојој судбини? Не заборавите да сад нисам министарка. Па не морам више да будем одбите. Нека вам не буде криво ако распалим језиком по вама. Ајде. Ајде, идите, бежите. Нечете вали до краја да ми стајете на муку. Ајде, идите. И немојте... Чаво да вас носи да ме оговарате. Јер, ко зна, могу ја опет бити министарка. Само да се заборави ово мало бруке. Ево мене опет. Па да не буде после што нам ниси казала, па што ово, па што оно. Немојте то да се деси, ајде.